Здраво, ние дојдовме кај баба Ратка. Во село Троло. Да, во село Троло, за да го тестираме ова. Ова е Бум ТВ. Баба Ратка сага да гледа CNN и National Geographic, така ли? Ага, ако не гледам на телевизија, дека на друго место. Ја сам стара, не могу да одам по градишта. Може... Нормално. Не гледам нигде. Баба Ратка сага да се следи берзата башка. Ага. А каде на друго место, освен на CNN, дека, со правовремени информации? Ќе пробаме ли да го направиме сега? Ба, пробајте ако може да го направите, ако. Ќе биде добро, да? Ќе биде добро. Па, ако фаќа тука, ќе фаќа сегде. Сегде, ако фаќа тука, сегде ќе фаќа. Ми треба антена се. Те ти антена. О, добро, само позади скарт, ова ли е тоа? Тоа, ти те. Тоа, а? Добро, ај го искартот позади и ова е струја? Тоа е струја. И тоа е струја. А, так, ја се да видим, па ја го светна бе бо. Ево, оп! Бум ТВ, добро, добро, добро бабе, чекај сега полека јас да видам. Checking for updates, ова е демек за апдейтови, а? Да. Да, да. Ева го, бабе. Ај сега да ти включам само ова. Discovery сакаш, така? Discovery.